Така, се согласувам. Добар ден. Да. Драго ми е. Добар ден, госпоѓа. Драго ми е. Добар ден. Скоро ќе има. Унијата на жени од ВМРО, Марија, Марија, и двете имаат исто име. Тие ќе се претстават, јас, нели, не се претставив, меѓутоа вие мене сите ме знаете. Тие ќе си кажат нешто повеќе за себе и што е тоа што како организација ќе Вие секојдневно го покажувате тоа на терен и жалам што, еве, можеби моето, би кажала, прво искуство со Црвениот крст беше во една и за една тешка и огромна трагедија, но тогаш сватив колку координираноста помеѓу организациите и институциите е исклучително, исклучително важна. Да се вклучиме во активностите, стоиме на располагање, затоа што сметаме дека со секоја една помош, поддршка и соработка можеме да направиме нешто подобро за секој еден и на крај за нашата Македонија. Име на различни целни групи, корисници да раскажуваме каква организација е Црвениот крст, тоа е особено важно. Тука не влагаат само учениците, студентите, лица од работни организации, туку често пати политичките партии, за да знаат каква е улогата на Црвениот крст, што значи нашиот знак, каква организација сме ние, на кого му припаѓаме, односно дека припаѓаме на сите. Често трето доба, тоа сте вие, значи, кога го отворивме центарот пред 15-тина години, идејата беше вас да ви биде корисно времето, нешто да се случува тука. Но свативме дека имате капацитети, вие сега не сте само корисници, туку сте вие волонтери. Често пати вие сте тие кои што изработувате пити за лицата бездомниците, значи се вклучувате во сѐ она што всушност значи хуманитарната работа. И ве однесоа каде, пошто многу деца беа заминати во Словенија, не однесоа во Руша еден месец, потоа не преселија во Марибор еден месец и во Пореш заврши последен. Благодарноста е голема. Секогаш ќе бидам хумана и секогаш. Затоа е важна таа мрежата за која што зборуваме. Црвен крст веднаш се екипираше со Црвен крст на Германија, Словенија, Србија, сите, значи, беа ставени во функција. Како беше ужас, беше целото прашање. Едно кај нас. Секојдневно, значи, што можеше, за да може да се помогне на сите што доаѓаат во Скопје, што ова, за да се распореди од лекови и од све, беше присутна, пошто бевме тука, беше присутна кај нас. Сме биле дел од многу хуманитарни акции. Јас и на почетокот незалудно спомнав, иако навистина мисијата ни е политичка, ние се трудиме што повеќе жени да бидат во политиката, што повеќе жени да бидат во собранието, во владата, во извршната власт, да носиме одлуки, да делуваме, сепак имаме огромна хумана мисија, затоа што многу работи зависат од нас. Треба да им одадеме почит на сите оние кои што своите животи ги даваат за она што значи спасување на човечки живот и промоција на хуманоста и да го дадат целиот свој капацитет на знаење и професија во спасување на човечки животи.